античко македонско потекло на електричната енергија и светилникот на Фарос. Се смета за едно од седомте чуда на античкиот свет изградбата на светилникот Фарос, висок 130 метри, веројатно започнала околу 280 година пред новата ера, на мал остров веднаш до брегот на Александрија, Египет, првично наречена од македонскиот генерал Птоломеј Сотер, кој станал владетел на Египет. По смртта на Александар Македонски, бил завршен за време на владеењето на неговиот син Птоломеј Филаделфос. Денес островот Фарос стана дел од копното и го штити природното пристаниште. Зградата била подигната за да има сјајна светлина, за да им помага на бродовите да го најдат пристаништето ноќе. Историските извештаи тврдат дека светлината можела да се види речиси 30 мили надвор од морето и дека во неа имало толку светол зрак што може да ги заслепи морнарите и да ги запали непријателските бродови. Ова ја потикнало теоријата дека само електрична лачна ламба и огромно конкавно огледало можеле да го создадат овој ефект. Застапниците на оваа теорија признаваа дека изворот на енергија е мистерија, но дека електричната светлина е единственото можно објаснување за извонредниот интензитет на светилката, тоа е факт. Светилникот преживеал од 247 година пред новата ера до 1303 година од нашата ера, кога бил сериозно оштетен од земјотрес. До 1408 година тоа беше само куп урнатини кои потоа беа користени за изградба на средновековна тврдина од страна на заливот на Ал-Ашраф Сайф Ал-Дин Каид Мамлук, султанот од Египет, кој останува да стои и до денес. Можно е се уште да се посети замокот Кајдбај. Античка електрична енергија и храмската светлина на Исис. Аврелий Августин е роден во Северна Африка во 354 година од нашата ера и голем дел од својот ран живот го поминал посветен на страстни пределби философија и академски студии. На 32 годишна возраст станал христијанин и по некое време во Рим отпатувал во Хипо Региус, близу денешен Анаба, во Тунис, каде што бил убеден да стане првосвештеник, а подоцна епископ на градот. Тој остана академик во срцето и беше еден од најплодните писатели во своето време. Во своето дело «Градот на Бога», книга 11, поглавје 6, тој опишува храм во Египет посветен на Венера и Изида, во кој има светилка која бара азбестна основа и е целосно незасегната од временските услови. Вреди да се истекне дека некои веб страници погрешно го цитираат овој пасус за да го нагласат аргументот дека други сугерираат дека самиот Августин го посетил храмот. Всушност, Августин мислил на книги напишани од претходните патници, сепак приказната е интригантна и се сметаше за доволно релевантна за да биде избрана како пример од владиката. Градот Божи, книга 11, поглавје 6, е дека постоел или постои храм на Венера, во кој канделабрум поставен на отворено држи светилка која гори толку силно што ниту една бура или дош неа гасат, и затоа се нарекува како каменот споменат погоре, азбестната или неизгаслива светилка. Лак на заветот. Според Стариот Завет, кој ја запишува историјата на аврамските религии, Бог го повикал Мојси на планината Синај, или наречена Хорив, и му ги дал 10 Божји заповеди, испишани на две камени плочи. Овој список на божествени закони го специфицирал начинот на кој луѓето требало да го живеат својот живот. 5 од овие закони ја формираат основата на сите современи правни системи. За да ги чуваме камените плочи, народот на Мојси изградил сандак според конкретни упатства што им ги дал Бог. Ова требаше да биде ковчегот на заведот. И од негова изградба има безбројни референци за неговата моќ, како што е неговата способност да разделува води, да уништува згради, како што се ѕидовите на Ерихон и да испушта зраци светлина понекогаш наречени моќта Божја. Врз основа на описите пронајдени во Стариот Завет, голем број истражувачи сега веруваат дека крилјата на херувим може би делувале како рачна ламба или како два електрични наелектризирани столбови кои би можеле да предизвикуваат чувство за боженство. Овој предлог неодамна беше прикажан на програмата Mythbusters на Discovery Canal и се најде веродостоен. Се вели дека има извонарни овластувања, може би беше рачна ламба изложена во епизодата 29 од Mythbusters
на програмата на Discovery на каналот за прв пат емитувана на 23 март 2005 година. Низ вековите откриени се голем број артефакти од монети до мали религиозни статуи со многу македонски кралеви и македонски познати личности од историјата, со тенки облоги од злато или сребро, што е типично за современите техники на галванизација. Во 1938 година, Вилхелм Кених, директор на Националниот музеј на Ирак, открил низа мали предмети кои силно сугерираат употреба на галванизација со помош на електрична струја. Наместо помалку ефективен електрохемиски процес, неколку мали вазни кои датираат од 2500 година пред новата ера, се чинеше дека биле галени и биле чувани во музеот во Багдад. Во 1851 година, археологот Август Мариет тврдел дека пронашол галени предмети на копање во близина на сфингата на Египет. Во 2006 година Стефано Натали и Джузепе Джованели од Универзитетот во Рим откриле монета која била намерно обложена со сребро, стара од околу 250 година пред новата ера. Голем број предколумбијски златни артефакти покажуваат траги од поплочени површини. Несомнено има многу повеќе предмети во збирките на големите музеи за кои може да се покаже дека биле галени наместо цврсти златни или сребрени предмети. Праведно е да се истакне дека постојат техники кои можат да имитираат галванизација. Првиот е електроталожење, кое е можно без електрична струја, и процесот тумбага, кој вклучува производство на наведом чисто златен објект, иако има висок процент на бакар. Да се постигне ова, површинскиот бакар се оксидира и се растворува, оставајќи само златна обвивка која се полира во обложена површина. Доколку ви се допаѓаат вакви или слични теми, пишете во коментар. И на која тема сакате видео. Ве благодарам за вашето одвоено време.